целосна гасификација на Македонија, обнова во енергетиката, силна подршка за екологијата, нови вработувања и инвестиции. Ова се само дел од капиталните проекти на ВМРО-ДПМНЕ. Председателот на партијата Христијан Мицкоски најави енергетска обнова на Македонија. Вети обезбедување на природен газ за секое семејство со бесплатен приклучок, субвенции за секое семејство да добие нова фасада на својот дом и набавка на сончеви колектори, ветерен парк Миравци, но и целосна модернизација на рек Битола. Се обврзуваме за обнова која што подразбира нова термоелектрична централа во Пијанец и Малешевијата, според високи еколошки стандарди, што ќе биде од стратешко значење за Источна Македонија. Ова подразбира 1000 силно платени нови вработувања за Делчево, Пехчево, Македонска Каменица и Берово. И останатите места се разбира. За целиот регион тоа ќе донесе нови додадена вредност средства од 20 милиони евра годишно и враќање на животот во овој крај. Како дел од обновата за Македонија, лидерот на ВМРО-ДПМНЕ се обврза и за обезбедување мерки, кои според него би значеле повеќе пари за граѓаните, но и почиста животна средина. Еден од стратешките приоритети на новата влада на ВМРО-ДПМНЕ ќе биде да се воеде природен газ за употреба во домакинствата, индустријата, малите и средни предпријатија, образованието, социјалните установи, здравствените установи и така натаму. Затоа ќе го изградиме гасовниот систем во државата. Еден од клучните приоритети на ВМРО-ДПМНЕ и борбата за чист воздух, Мицкоски вети, инвестиција во зелени и екопроекти. Суврзуваме обнова која ќе донесе повеќе здравје, односно до 50% почист воздух во првиот мандат од сега. Тоа подразбира намалување на загадувањето до минус 50%. Истовремено, ќе инвестираме во зелени екопроекти и нови вложувања во екологијата. Меѓу другото, Мицкоски најави дека ќе основа Министерство за енергетика и минерални суровини, кое ќе се фокусира кон проблематиката на енергетиката како клучна област за стратешки развој за државата и се обврза за издавање зелени државни обврзници за повеќе зелени проекти. Овој проект предвидува Министерството за финансии да издаде обврзници кои ќе бидат долгорочни хартии од вредност. Според лидерот на ВМРО-ДПМНЕ, овие проекти ќе значат повеќе здравје, повеќе напредок и поквалитетен живот кој ќе имаат корист сите граѓани на Македонија.